Почитувани, јас сум Марјана Ванева, декан на Факултетот за странски јазици при Универзитетот Американ Колеж Скопје. Би сакала да се представам кратко во однос на моите академски квалификации и работно искуство, потоа ќе го представам и Факултетот за странски јазици. Јас сум дипломиран професор по англиски јазик и книжевност, магистер по филолошки науки и доктор по филолошки науки од областа лингвистика, што значи дека мојата тесна специјалност се предметите од групата англиска граматика. Лингвистиката се разбира како обединувачка дисциплина, потоа лексикологијата, синтаксата, контрастивна анализа, семантика, прагматика, методи во наставата по англиски јазик и усвојување на англискиот јазик како втор, односно немајчин јазик. Ова се истовремено и предмети кои што ги предавам на Факултетот за странски јазици. Моето работно искуство подразбира предавање на англискиот јазик како странски јазик на различни нивоа и возрастни групи, но и подготовка на студенти за полагање на предметите на Универзитетот Кембридж. Една од силните страни на факултетот е висококвалитетен кадар, изведување настава од страна на домашни странски професори, што е од голема важност за студентите заради размена на знаење и искуства. Потоа учество во научно-истражувачки проекти од меѓународен вид, кои што има возможуваат на студентите да воспостават контакти со многу други студенти и професори од регионот, од Европа и од светот. На тој начин тие проекти им и активности ја подхрануваат нивната научна мисла и го засилуваат нивниот истражувачки дух. Друга силна страна на факултетот е работата во мали групи, потоа можноста за студирање по системот 3+1+1, што значи додипломски студии од 3 години и потоа избор помеѓу едногодишни специјалистички и двегодишни магистерски студии. Силната страна на универзитетот е одењето на постдипломски студии во насоката настава по англиски јазик како странски јазик, а насока која што е многу ретка во регионот и со тоа единствена во државава. Овие постдипломски студии се остваруваат во соработка со на Универзитетот од Источна Каролина во Соединетите Американски Држави, што значи повторно размена на наставен кадар и на студенти кои што се заинтересирани за продолжување на своите за завршување на своите магистерски студии во Соединетите Американски Држави или подоцна продолжување на докторски студии во странство. Меѓународната акредитација е чин со кој што се докажува и се признава дека се задоволени меѓународните стандарди на работа. А тоа подразбира дека факултетот за странски јазици работи по критериуми кои што им нудат знаење на студентите, развој на нивните досега стекнати вештини и напредок во нивните понатамошни студии. На тој начин студентите се здобиваат студирајки на факултетот за странски јазици, односно на универзитет од меѓународен вид, се здобиваат со квалитетно образование, меѓународно призната диплома која што ги оспособува за понатамошен напредок во нивната кариера и им обезбедува поквалитетен живот. Оно што сакам да им го порачам на сегашниве средношколци кои што го завршуваат своето средно образование, односно идни студенти, е дека доколку се заинтересирани за студирање на насоките на настава по англиски јазик, настава по англиски јазик со бизнис и деловна комуникација и превод на англиски јазик, можат да дојдат на факултетот за странски јазици подетелно да се информираат за тоа што го нуди ова, што нуди ова меѓународна институција. Само доколку се најдат во меѓународна средина која што, односно во институција која што работи по меѓународни стандарди, може да се запознаат со квалитетот меѓународен карактер.